За стремежот кон добродетелство. А ти, човеку Божји, стреми се кон праведност, благочестие, вера, љубов, трпение и кротост. Прво послание до Тимотеј, 6-та глава, 11-ти стих. Во светов кој е исполнет со динамичност, споредби и искушенија, ни се нуди можност секојдневно да избереме добрина наместо суета, чесност наместо корист, трпение наместо раздразливост. Таквите избори создаваат живот кој носи мир, достоинство и длабока радост во срцето. Свети Антони Велики истакнува: „Големината на човекот не се состои во тоа што го поседува, туку во тоа што го носи во душата.“ Кога во себе ги негуваме верата, љубовта и кротоста, од нас зрачи сила што ги поттикнува и другите да станат подобри, да се устремат кон добродетелен живот, втемелен врз љубовта, која е основа на сѐ што постои. А ти, човеку Божји, стреми се кон праведност, благочестие, вера, љубов, трпение и кротост. Прво послание до Тимотеј, 6-та глава, 11-ти стих.